Долгогодишното барање на Штипјани за градски превоз конечно станува реалност. Од утре во Штип, во погон се ставаат 7 автобуси кои ќе се обраќаат на 6 линии. Граѓаните задоволни, велат ова значително ќе им помогне во планирањето на домашниот буџет. Наместо со такси како што досега беа принудени, сега одењето на работа или на училиште ќе им биде многу поевтино. Па добро е што со по мала сума на пари се превезуваме патниците. Полесно е ради тоа што поолеснува на домашниот буџет. Е, па убаво. Набавката на 6 модерни еколошки автобуси општината ја чинеше 50 милиони денари. Дополнително во функција ќе се стави уште еден автобус, кој општината предходно го има набавено. Освен низ градот, ќе се обраќаат и до приградските населби како и до соседната општина Карбинци. Миле Јорданов, еден од шоферите кој од утре почнува со работа. 15 години имам искуство, возачко, на автобус и европско искуство. Значи и по Европа сам возил, и јас и моите колеги сите сме со долгогодишно искуство, возачко, и мислам дека ќе бидеме безбедни возачи на патниците. Првите 3 дена градскиот превоз ќе биде бесплатен за сите, а потоа од плаќање на билети ќе бидат ослободени учениците, децата до 5 години и лицата со попреченост и инвалидитет. На сите постојки ќе бидат објавени мапи и информации за активните линии. Во исто време се работи на мобилна апликација која ќе ги содржи сите информации за општинскиот линиски превоз и која преку GPS ќе го следи движењето на возилата во живо. И граѓаните ќе имаат увид за колку време возилото ќе биде на одредена постојка. Билетот за градски превоз ќе чини 30 денари, а за приградските населби и Карбинци ќе се движи од 35 до 90 денари во еден правец.